Почитувани неопределени граѓани на Република Македонија. Јас, како лидер на неопределените, сакам да ви кажам дека тоа што сме неопределени не значи дека сме и незаинтересирани за тоа во какво здравство во иднината ќе се лечат некои ако имаат потреба, во какво школо ќе ојт, какво образование ќе имат неговано дете ако имат потреба, во кои инфраструктури ќе се возит со автобуси или со кола на автопатишта, дали ќе имат дупки или не ќе имат, дали ќе имат енергетска криза или не ќе има, дали ќе поиме Европа или не. Ситуацијата е многу озбилна. Затоа апелирам до секој еден од неопределениве. Не смееме да дозволиме појке една шака определени или едните или другите што се мањина тука да ја кројат нашава судбина. Морат да се слушнет нашиот глас. Затоа апелирам на 11-ти, секој еден од вас да се определит и да излезет и да гласат по сопствено убедување. Работата е многу озбилна. Многу е озбилна работа. Затоа и Елка кладов не во студио да мојте озбилно да го сватите ова мое обраќање кон вас. За Македонија.